Распишани се два нови конкурси на Фестивалот за деца Весело Штурче и двата ќе траат до 1 март, изјави директорот на фестивалот Филип Стевановски. Од 18 јануари па се до 1 март траат двата конкурси на Весело Штурче. Едниот конкурс е за автори. Сите подетални информации самите автори може да ги најдат на нашата веб страна veseloshturce.mk. Другиот конкурс е за дечиња, односно учесници кои што ќе настапат на Весело Штурче. Весело Штурче ќе стипендира две талентирани дечиња од социјално ранливи категории. Ќе стипендираме две дечиња од социјално загрозени семејства, заедно со ФРЛЗ или со Фондација за развој на локална заедница Штип, каде што еве ќе на некој начин ќе помогнеме на ултраталентирани дечиња кои што немаат средства да настапат на овој, нели, фестивал. Весело Штурче оваа година внесоја новост. И оваа година новоста на Весело Штурче е самиот хор кој што ќе работи во текот на целата година. Ќе имаат секоја недела, да кажам, како часови, како проба, каде што ќе изучуваат хорско пеење, ќе изучуваат начини на пеење, техники на пеење. Покрај за потребите на фестивалот, што ќе биде хор на самиот, значи, фестивал, тој хор ќе си снима свои композиции, ќе си прави свои преработки на дела.